4 милиарди евра чуваат македонците на лични сметки во банките. Од овие заштеди околу 50,5% се во денари, а останатите 49,5% се во девизи, најчесто евра. Ова се податоците добиени од Фондот за осигурување депозити на Република Македонија, според кој за една година депозитите на населението забележале раст од 8,69% или 4,08% од почетокот на годинава. Според овие податоци, излегува дека во Македонија секој жител поседува заштеда од 2000 евра, но во пракса ова не е така. Газди на парите во банките се одвај 5% од населението. Посиромашните немат од што да се штедат, а богатите веројатно штедат на велико. И динарските влогови са зголемени и девизните. Ако немаш, немаш ни да тргнеш на страна. Ошак и тргнеш. Останатите 95% од населението живеат со примања кои се во рамките или многу под просекот, па штедењето за најголемиот дел од нив е само мисловна именка. Да се заштеде денеска е многу тешко. Мали примања, трошкови, знаете како се уште младите живеат од пензионерите. Тие што се запослени штедат и што имат у фамилијата такви стари како нас, од оноа време што знаат да штедат, тие штедат. А младите, не, мислам дека младите не штедат. И додека богатите трупаат се повеќе пари во банките, сиромашните тонат во се подлабоки банкарски минуси. Заклучно со јуни годинава во Македонија имало 80.632 граѓани со блокирани сметки. Македонските граѓани на банките им должат 2 милиарди и 470 милиони евра. За една година вкупните кредити се зголемиле за 173 милиони евра. Со тоа просечниот македонец има кредит од речиси 1200 евра. Ова уште еднаш ја потврдува суровата животна вистина дека комотно во животот име на малкумина. За сите останати, минусните сметки и празните паричници се секојдневие.